По пауза од неколку години, Рајската градина во Прилеп на Паркот на Револуцијата повторно ќе го врати својот стар сјај. Осумте кафези ќе се наполнат со над стотина украсни птици, кои што ќе ги донира и за нив комплетно ќе се грижи Пет Шоп Амазон од Прилеп, а дел ќе донира и Битолската зоолошка градина. Посебна благодарност упатуваме до љубителите на птици од градот и до зоолошката градина од Битола за нивната донација и поддршка со која ќе бидат обезбедени птиците и ќе се збогати овој простор. ЈКП Комуналец продолжува со работа на терен, содржување на парковите, зеленилото и јавните површини, затоа што уредениот град и грижата за природата се заедничка одговорност. Со вакви проекти покажуваме дека со соработка меѓу институциите, граѓаните и општествените одговорни луѓе можеме да направиме позитивни промени за Прилеп. Донаторот на украсните птици, Зоран Дурланов, вели дека Прилеп е познат на целиот Балкан по бројот и видовите на украсни птици, како и по бројот на одгледувачи на истите, а со оваа мини зоолошка, која што ќе може да ја види секој посетител на Прилеп, само ќе се потврди тоа. Прилеп е познат по одгледувачи на птици во цела Македонија, па и на Балканов цел. Организираме изложби, одиме на такмичење во Италија, во Србија, во Бугарија, сегде. Ќе донесиме разни видови на папагали, како на пример тигрици ќе има, нимфи, ќе има Розин Колинс птици, розели ќе има, александри папагали, па пауни ќе пуштиме долу, па некои други украсни птици. Се што можеме да донира нашите љубители на птици во Прилеп, што ги одгледуваме дома. За нив ќе се грижам јас, на пример, ќе најдам екипа моја, ќе се грижиме за нив ние, за хигиената, за одгледувањето, за исхраната нивна, па тука да се може се размножува, па и така. Да му покажеме на луѓево, на граѓаниве, пошто немаме зоолошка градина, ова да биде како мини зоолошка, да сака да дојде овде на парков. Кафезите во моментов комплетно се реновираат, се покриваат со заштитна фолија и мрежа, а ќе бидат и реновирани и куќичките за престој на птиците. Ќе бидат исполнети сите стандарди потребни за чување на ваков вид на животни. Оштетени се од времето што стоеле тука, раџосала некаде жицата, треба, еве сега со Љубиша, со директоров, се трудиме тоа да го направиме, Комуналец тоа го прави во моментов сега, еве тука работа, еве може да видите работници има. Ќе ги обновиме и ќе ги заштитиме од надворешни фактори. На пример, заштитиме горе од сонце, му ставаме заштитна горе мрежа, ќе ги заштитиме понатаму и со плех да не врни внатре. Ќе му направиме гнезда, гнезда да се размножува тука, да се чувствува поубаво птиците. Ќе ги храниме како што треба да се храна. Освен птиците, во кафезите ќе бидат пуштени и украсни видови на зајаци.